Почитувани, Охис е темпирана бомба. Дворот на фабриката, како што слушнавме од медиумите, е полн со опасен хемиски отпад. Да не пријавија граѓаните дека се чувствува непријатна миризба и дека има штипење на очите. И овој случај убедени сме дека ќе се заташкаше. Под притисок на јавноста, надлежните излегоја и ни кажаа дека се е под контрола и да не се грижиме. Но токму штурото соопштение од Инспекторатот за животна средина отвори уште поголеми сомнежи. Макрадули преку Фејсбук не смируваше дека немала никаква опасност, а Нуредини повторно никаде го нема. И после сите случувања во овие неколку дена, граѓаните со право се загрижени за своето здравје. Никој нема доверба во институциите, зашто сите се свесни дека грижата за здравјето на граѓаните е само напишана во партиските програми, а во реалноста власта се грижи само за фотелите и само за својот джеп. Надлежните не одговорија како фирмата која не поседува дозвола за собирање и транспортирање на опасен отпад е избрана на тендерот да го собира опасниот отпад од Охис. Дали воопшто имало тендер и елаборат? Никој не знае колку отров се излеа од Охис. Зошто оваа локација, полна со опасен отпад, не била под постојан надзор на надлежните? Одговорност за хаваријата мора да има, како морална, така и законска. Нуредини не треба ниту ден повеќе да раководи со Министерството за животна средина. Заев треба веднаш да го разреши, или ќе чека да се испотруеме сите. Со што не трујат? Веројатно и никогаш нема да дознаеме, но дека во прашање се некакви и нечии интереси, па дури за сметка за здравјето на граѓаните, на сите им е повеќе од јасно. Бараме обвинителството да го истражи овој случај и на јавноста да ја ги соопшти сите детали. Граѓаните имаат право да ја знаат вистината, колкава концентрација на отрови има во воздухот. Кој е виновен? Кој не труе? Здравјето на граѓаните е најважно. Благодарам.